Добар ден, ги гледате плавдневните вести на Канал Плюс. Почнуваме со кратката најава на делот со дражините. Пуштена е во употреба фабриката Technical Textile во ТИР зоната во Штип. Се отворат 600 работни места за почеток, а инвестицијата е околу 12 милиони евра. Бугарија распореди оклопни возила и војници на четирите гранични премини кон Македонија како превентивна мерка во случај на прилив на бегалци, соопшти Бугарското министерство за одбрана. Берово утре, Македонска каменица во петок ќе бидат центри на забавата во Македонија. Големи концерти со македонски и балкански звезди се подготвуваат на истокот. Германската компанија Technical Textile денес ја отвора фабриката за производство на изолациски материјали за градежната, автомобилската и авионската индустрија. За почеток се отвараат околу 600 работни места. Фабриката е лоцирана во ТИР зоната во Штип, а инвестицијата е околу 12 милиони евра. Првите 100 луѓе во новата фабрика се веќе работени. Во наредниот период оваа значена инвестиција постепено се очекува да отвори 1000 нови работни места за Штип и за овој регион. Тоа е од огромно значење за Штип, за Кочанин, за Велес, за Свети Николе, за Карбинци, за Лозово, Чешиново и Облешево и сите околни населени места. Ова е втората фабрика во оваа технолошко-индустријска развојна зона. Johnson Controls веќе неколку години работи во зоната, сега почнува да работи и Technical Textile, а наскоро и италијанската компанија Condeo ќе започне со својата инвестиција и ќе отвори дополнителни 250 нови работни места. Тоа се одлични раздвижувања за Штипскиот регион. Локалната економија веќе ги чувствува влијанијата на новите инвестиции. Пред неколку месеци се отвори и новата фабрика на Актива. Оваа фабрика е во директна врска со белгиската инвестиција на Ван Хул. Практично целото производство го продава на Ван Хул. Ван Хул, која успеавме да ја привлечиме во изминатите години. Веднаш до новата фабрика на Актива, во наредниот период очекуваме изградба на уште една фабрика. Овој пат на германската компанија Semac Fashion, која во тој регион има купено земјиште од околу 35.000 метри квадратни. Ке се реализираат нови три проекти за рурален развој во општина Македонска Каменица со близу 28 милиони денари преку програмата за рурален развој. Општината ќе асфалтира три локални правци во селата Цера, Саса и Дулица. Нови три проекти за рурален развој во општина Македонска Каменица, општината преку програмата за рурален развој на Агенцијата за финансиска подршка на земјоделието обезбеди средства за реализација на три нови проекти во руралните средини. Обезбедени се вкупно 27 милиони 500 илјади денари, со што општината го продолжува успешниот тренд на реализација на проекти финансирани од најразлични извори. Општината Македонска Каменица веќе започна со административните процедури за избор на најповолни изведувачи и по потпишувањето на договорите ќе се пристапи кон изградба на локални патишта до Мала Мечкарска во село Саса, до Стамболиска Мала во село Цера и локални патишта до Малите Дулгерци и Кьосевци во село Дулица. Со овие активности на општината, градоначалникот Дарко Митевски воедно го остварува ветувањето кој тој им го даде на жителите од овие населени места на неодамно одржаната и селеничка средба. Патиште од Цера немаме ништо. Ние сме од Вачковци Мала, 10 души сме на страна. Сад сме више сите пензионери, сакаме да ги обнови нашите овишта поново, разгледаме да спаднаме од тоа, пошто никој нема тука. Немаме пат за пристап. Да. Ќе ве молам дали може да се направи барамето, не асфалт, да се опесочи нешто, да можеме да идеме до нашите огништа. Тука главниот пат барем да се направи, главниот пат што иде Цера пресека Кочали и до Малите барем да се опесочи пат, да може да се иде. Оваа година ќе асфалтираме локални патишта во Цера и Јогосевица. Асфалтираме многу, да кажеме, у Саса, имаме у Дулица, у Тодоровца, у Луковица, дојдело е сам на ред да асфалтираме малку у Цера и малку у Косевица. Инаку, освен ова, со реализацијата на наведените проекти, градоначалникот очекува подобрување на инфраструктурата во населените места, а воедно и создавање по квалитетни услови за живење на локалното население.
Стабилна состојба во поглед на пожарите имаат летово Штипјани, но високите температури и навиките на земјоделците за палење на страништата после жетва се реална опасност за предизвикување пожари. Пожарникарите со апел до земјоделците да не се палат страништата. Додека поголем дел од територијата на Македонија е опфатена со пожари од територијалната противпожарна единица од Штип, дознаваме дека во атарот на општина Штип, освен неколку помали опожарувања, се немаат случајно пожари од поголеми размери. Во истите и синокешниот пожар на трафостаницата во близина на Бања Кежовица. Пожарната единица од Штип во изминатиот период имаше помал број на интервенции, претежно на запалена сува трава и страништа во Штипскиот и Карбинскиот регион. Во наредниот период пак имаме покачување на температурите, па така еден апел до граѓаните на општина Штип и општина Карбинци, поготово до оние кои излегуваат на отворено и се движат низ шумските предели, да бидат предпазливи да не палат оган. Исто така да дадам еден апел до земјоделците по завршувањето на жетварските активности, да не ги палат своите страништа за да не дојде до поголеми опожарувања. Ренджов истакна дека пожарникарите се подготвени да излезат на терен доколку во наредниот период дојде до поголеми пожари и дека сите досегашни пожари настанати од палење на страништа се навремено локализирани. Истовремено упати апел до земјоделците за поголема внимателност. Синоќе, значи во 24 часа, значи имавме пријава од чуварот, значи на Бања Кежовица за запалена трафостаница. Локализирано на време, значи одма по пријавата испратено едно возило, четворица пожарникари на лице место, пожарот е локализиран. Ренджов рече дека доколку некој од граѓаните забележи појава на пожар на отворено, веднаш да интервенира на бројот 193. Според информации од Центарот за управување со кризи, поголемиот дел од пожарите на ниво на Републиката се резултат од човечка негрижа. Против дел од сторителите се поднесени кривични пријави. Од Центарот за управување со криза истакнато дека за 4 града биле побарани интервенции од хеликоптери да помогнат во гаснењето, а во гаснењето на пожарите учествувале и припадници на армијата на Република Македонија. Според командирот на територијалната противпожарна единица од Штип, Благој Ренджов, се уште немаат добиено повик да интервенираат во други општини, освен во Штип и Карбинци. Богата жетва очекуваат оризо производителите. Родот може да потврли таму каде што наводнувањето не е квалитетно и се употребувале неефикасни хербициди. На 3.500 хектари во Кочанско се под ориз. Оризовата култура во Кочанскиот производен регион одлично напредува. Земјоделците стручњаци со оценка дека на поголем дел од површините не сејани под ориз, на есен ке има богата жетва. Наваквата констатација во прилог оди и сончевото и топло време и доволните количини на вода во текот на целата наводнителна сезона. Генерално гледано, оризите се добри во моментот. Со оглед на тоа што дел од производители ке има кои што ке се жалат на она што го сработиле, пред се би рекол тоа што го сработиле неквалитетно и лошо, би се жалеле тие. Меѓутоа, оние кои што квалитетно сработиле, квалитетно извршиле заштита, ѓубрење, прихранување, би требало да се добри. И во генерално, пак би рекол дека е добра годината за оризот, со тоа што се уште не би давале завршни оценки, затоа што треба да се почека, да се види како ќе помине до крајот сето тоа. Во моментов активности кои што се потребни во оризовата култура нема такви, би рекол, освен што се забележува статуци од плевели, онаму каде што е неквалитетно извршена заштита од плевели или каде што имало дел од плевели кои што не ги фаќаат овие хербициди кои што во моментот се на пазарот, тоа се пред се црвениот ориз и некои типови на проса кои што останаа и покрај неколку кратните хербицирања на производителите, сепак се забележува присуство на плевели во оризовите поли. Меѓутоа, сега хемиски нема начин да се тоа отстранува, освен ако механички производителите имат можност да тоа го отстранат со плевење, така да ги прочистат своите површини. Единствено тоа останува кое што би било како активност во оризовите полиња. Би требало да се очекува добро време, евентуално да не дојде до некои временски неприлики да го нели упропастат она што досега успеале да го зачуваат производителите. Сепак генерално би рекол дека е добра состојбата со оризовите, со оризовата култура.
Инако во Кочанскиот производен регион пролетва беа насеени 3500 хектари со веќе од домакинетите сорти на Орис R76/6, Кочански бисер, како и новите сорти на Орис Примариска и Примавера. И годинава продолжи експерименталното одгледување на новите сорти Турски Орис, кои како проект веќе втора година се применуваат во Кочанскиот производен регион. Вчера започна седмото издание на манифестацијата Каменичко културно лето, која ќе заврши во петок на 28 август со голем концерт на Лепа Брена. Вечерва во Македонска Каменица концерт ќе имаат Нокаут и Суперхикс, а интересна програма ќе има и утре вечер. Утре вечер пак во Берово голем концерт во рамки на дводневната манифестација Едно плоштат ќе има Здравко Чолич и Есма Реджепова и повеќе македонски музички звезди. Берово и Македонска Каменица очекуваат над 100.000 посетители во наредните 3 дена. По околу 3000 имигранти се очекува да влегуваат секојдневно во Македонија во наредните месеци, а повеќето од нив ќе бидат бегалци главно од Сирија. Не се очекува приливот на луѓе да се намали во наредните месеци, бидејќи времето е убаво и луѓето ќе продолжат да го преминуваат Медитеранот, наведува портпаролот на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации Мелиса Флеминг. Во меѓувреме, Бугарското министерство за внатрешни работи соопшти дека испраќа војници кои ќе помогнат на граничната полиција, а погранични полициски хеликоптери спроведуваат летови над бугарско-македонската граница и над делови од границата со Грција, откако Грција, Македонија, Србија и Унгарија се соочија со наплив на бегалци. Германската канцеларка Ангела Меркел апелира до земите членки на Европската Унија за фер распределба на бегалците. Таа вчера го посети сиромашното предградие на Дуисбург, полно со странци. 3 или 4 земји од 28 не можат да го носат сиот товар со бегалците, изјави Меркел. Со тоа таа уште еднаш го повтори ставот изнесен по средбата со францускиот претседател Франсуа Оланд, кога беше побарано и земите членки на Европската Унија да се усогласат околу заедничката листа на сигурни земји на потекло. Во спротивно не би било можно да им се помогне на оние на кој на вистина име неопходна помош, рече Меркел во населбата Марксло во Дуисбург. Инако оваа населба е една од најсиромашните во Германија, со надпросечно висока ставка на криминал. Во квартот живеат 19.000 луѓе, а неопатеността изнесува 16%. Околу 64% од жителите на Марксло имаат странски корени. ИСИС почна да користи хемиско оружје. Сириските активисти и медицински организации објавија дека се документирани напади со хемиско оружје, при што се повредени десетина лица во сирискиот град Мареа. Организацијата Лекари без граници соопшти дека лекувала четворица цивили од едно исто семејство, кои били изложени на хемиски материи на 21 август во Мареа во северната провинција Алепо. Болните имаат симптоми како крвави очи, црвена кожа, конјуктивитис и отежнато дишење, проследено со појави на осипи на кожата, се наведува во соопштение на медицинската организација. Сириско-американското медицинско друштво објави дека според неговите лекари во градот се работи за гасот и перит. По двата порази што ги претрпе фудбалскиот клуб Бргалница од Силекс и Шкупи, утре продолжува надпреварувањето во четвртото коло во првата македонска фудбалска лига. Иако имаше одличен старт против Работнички, тренерот на Бргалница Владко Костов со своја обраќање во јавноста на социјалните мрежи за досегашните надпревари. Човек треба да биде голем и во победи и во порази. На почетокот имавме одлична победа против многу силен противник и победа во купот. Затоа колку чесно сме победиле, докаси и признанијата од противничките екипи. Во наредните две кола имавме два порази, едниот во Кратово од Силекс, за кој јас им честитов по надпреварот. На тој надпревар имав замерка само на активното време за игра во второто полувреме и за кое што реагирав кај судијата. Немав никакви замерки кон Силекс.
Костов го честита и последниот триумф на Шкупи, за кој нагласува дека е сосема заслужен, но верува дека неговите играчи ќе бидат подготвени за нови успеси. Во рамките на четвртото коло, денес во 16:30 часот, Бргалница ќе игра против екипата на Шкендија. Ова е се во пладневните вести на Канал Плюс. Повеќе за денешните актуелности гледате во дневникот во 16:30 или на нашиот веб портал kanalplus.mk. Пријатен ден!